Се подготвува тужбата која е комплексна, а затоа има и одлични правници, но ќе треба и други специјалисти, професори да се приклучат, рече од пред законодавниот дом Борис Дамовски од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Ако македонските судови не одговорат, ќе се оди на меѓународните. Тоа ќе биде една касетна бомба. Една касетна бомба како што е народов бомба со своите бара. Кога ќе се отвори и кога ќе удри по поединци со право, по меѓународни мешетари со право и со факти. Нашите судови, меѓутоа, ако нашите судови не одговорат поради високиот просек или нискиот просек, ќе одиме на меѓународните. Една имавме во Хаг, ја добивме. Така што радоста и надежта нека не сплотат. Амин. Секој од нас, десетици илјади луѓе, ќе се подпишат на таа тужба. Затоа што секој од нас е оштетен од оваа ситуација. Душевната болка на која сакаат да се повикуваат е огромна. Посебно кога станува за душата, збор за душата на еден народ. Овие понижувања и овие местенки, прекршување на правото, нема да поминат. Председателот Иванов изјавил дека ниту еден акт кој е прекрашен од уставот не може да биде услов за формирање на влада. Вратете му ги писмата кои ви ги праќа. Не станувајте дел од проблемот, почитуван председател Иванов, порача Богдан Илиевски. Иванов очекувал Заев да го исполни јавно кажаниот збор дека со тиранската коалиција ќе биле обезбедени гаранции за зајакнување на унитарноста на државата. Да ве потсетам за оние кои можеби заборавиле, Зоран Заев е човек кој кога оди во Берн пред албанската дијаспора им вика дека охридскиот рамковен договор, тоа е само обичен договор и е само рамка. Рамка поради која загинаја 80 македонски војници во 2001. Зоран Заев е човек кој кога оди во Бугарија вика ние сме един народ. Зоран Заев е човек кој кога оди во Србија вика Косово е срце Србија. Така да не се сомневам дека Зоран Заев кога ќе оди во вилата на Водно, ако стигне до таму, ако дојде тој ден да оди таму, ќе каже, ќе подпише се што сака, затоа што ја знаеме неговата нарав. Особено ми се допадна оној дел од барањето на председателот, кој што вика, нели, гаранциите ке се за зајакнување на унитарноста на државата. И веќе имаме доказ дека тиранската коалиција зајакнува унитарноста во државата. Прво го прекрше уставот за да пробаат да го изберат Ала Џафери за председател и направија свој виден државен удар. Понатаму ја зајакнаја унитарноста со знаменцата албански на во канцеларијата на Талат Џафери. Честитки. Ја зајакнаја унитарноста со книгата Провокација за македонците и сите други етникоми во која што се опишува голема албанската држава, прва во редот на бирото на господин Талат Џафери. Многу ја зајакнуваат унитарноста на државата во последниот период. Амбасадорот на Република Албанија во Македонија изјави дека во нашата држава со изборот на Џафери се стабилизирала политичката состојба. Јас би го замолил господинот Река да не стабилизира толку. Неговата држава со тиранската платформа не мора да мудрува за оваа држава овде. Нека си ја гледаат својата и нека не бидат злобни и циници, изјави Илиевски. Имено денес е 74-тиот ден од протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Од иницијативата бараат нови парламентарни избори и за зачувување на унитарноста на државата.